Акцијата за отстранување на децата од улица кои питачеа и нивно соодветно згрижување е успешна, соопшти министерот за труд и социјална политика Спиро Ристовски. Над 50 деца, од кои 24 се од Скопје, 17 од Куманово и девет од Прилеп, се отстранети од улица и соодветно згрижени. 20% од овие деца се повторно вратени кај нивните биолошки родители, бидејќи било утврдено дека се настанати услови за нивен нормален развој. Нашата акција има една и единствена цел, а тоа е создавање, градење на безгрижно детство на еден дел од нашите деца, кои што во изминатиот период евидентно беше дека беа злоупотребувани, евидентно беше дека беше искористуван нивниот труд, експлоатацијата на детскиот труд беше на највисоко ниво, демонстрирана посебно кај децата на улица. Ристовски вети дека во целост ќе биде расчистена организираната криминална активност на злоупотреба на детскиот труд. Ќе направиме сѐ да стигнеме до врхушките. Значи, потенцијалниот ара баба ќе го најдеме. Тоа ви гарантирам, затоа што целава ситуација делува на филмско сценарио. И ние нема да отстапиме до последно и ќе ја најдеме врхушката и секој оној кој што го злоупотребувал детскиот труд на ваков начин, ќе одговара пред законот. Децата, освен што ќе бидат тргнати од улица, планирано е да бидат вклучени и во соодветните образовни институции.